Денеска во просториите на библиотеката Искра беше промовиран алманах по повод 10 години Вечер на македонскиот афоризам. Автори на алманахот се Јане Атанасов и Славица Цветкова, а нивната идеја е во една книга да се објават сите настани и манифестации кои што се одржувале 10 години наназад. Авторот Јане Атанасов во оваа прилика истакна. Станува збор за монографија, 10 годишнина од нашето постоење и работење под наслов „10 години афоризми во Кочани“. Здружението на граѓани Афористичка репрезентација на Македонија постои 8 години, а реализираше до сега 10 настани Вечер на македонскиот афоризам. Ќе се прашаме како. Првите две манифестации ги организиравме ние, членовите кои подоцна го формиравме ова друштво. Официјално покровител на тие две први манифестации беше Општина Кочани. Во 2013 го формиравме Здружението и од 2014 до денеска, па се надеваме ќе продолжиме понатаму, наше во Здружение ја организира Вечерта на македонскиот афоризам, која последниве три изданија ги има на отворен простор преку ден, значи престана да биде вечер и затоа одиме со ново име. Од догодина оваа манифестација ќе носи наслов АФКО, скратено од Афоризми Кочани, со додаток на името за која година ќе се однесува. Во статутот на нашето здружение стои дека освен оваа централна манифестација, здружението има можности да реализира и други манифестации од областа на хуморот и сатирата, да врши промоција на книги, да поддржува настапи на наши автори на други манифестации. И во тој поглед, освен овие централни 10 манифестации Вечер на афоризам, имаме организирано преку 60-тина други манифестации. Промоции на книги, настапи на наши автори на други, овај, манифестации. Правевме часови по училиштата во општината на тема афоризам. Имавме настапи овде на сите наши роднокрајни автори кои пишуваат афоризми. Инаку книгата е поделена на неколку подглавија, меѓу кои лична карта на Здружението, библиографски податоци на учесниците, видот на наградите, а целта на Здружението е редовно одржување на манифестација, организирање и одржување на други културни манифестации, промоција на книги, обучување и афирмирање на млади афористичари. Авторите Цветкова и Атанасов потенцираат дека во ниту една друга книжевна форма, зборот изговорен или напишан, нема таква силна моќ како што ја има афоризмот.